Значи, сите досегашни мерења вообичаено и во Скопје, и веројатно и у другите градови, укажуваат дека доминантно загадување во урбаните средини е токму загадувањето од грејење од биомасата од дрвата. И сега сегашните системи кои што ние користиме во Македонија и во земите слични на Македонија се со релативно стара конструкција, значи се користат печки со отворени ложишта без некакви контроли за согорување и нормално нивните емисии се повисоки. За разлика од нив системот за палети е понов и конструктивно како решение и најчесто доаѓаат со солидна автоматизација на процесот на согорување, имате дури автоматски пълночи и така натаму. Тоа е добро и за комфорот на користење, но одлично за емисијата на цврстите честички во воздухот. Да бидеме по-конкретни, еве, например, истражувањата, последни мерењата на емисиите на системи со пелети и на системи со отворени ложишта, какви што користиме ние, како што се камините или старите печки, кои што немаат никаква контрола за на емисија, ниту па контрола за ефикасноста на согорување, бројките се од прилика, например, современ бојлер на пелети од околу 5 милиграми на мегаджул топлинска енергија која што ја генерира. Се следува на мегаджули заради споредба. Значи, од 5 па некаде до 30-40 милиграми на мегаджул топлинска енергија за пелетите во зависност од системот кој што се користи и во зависност од видот на пелети кои што се користат. А од друга страна, отворените ложишта, значи, почнуваат и старите печки почнуваат од 150, па може да се движат некаде и до 5000 милиграми на мегаджул. Значи, се работи за многу различни степени на емисија, многу поголема ефикасност, помала емисијата кај системите со пелети, и што е многу поважно, системите со пелети се во многу тесен простор, значи од 5 некаде до 30 се движат во зависност од системите. И ретко имате, кој што се применуваат, и ретко имате проблем со тие нови системи, ради автоматизираност, ради слично. Печките, посебно ако не се користи добро гориво, или ако се работи за стара печка, непречистени оджаци, може да имаат значени емисии, така да бројката може да биде на намалување на емисиите и многу поголема од едноставно да кажеме 1:5, 1:20. И јас се надевам дека ќе има многу позитивни ефекти, посебно за урбаните средини, каде што доминантно е загадувањето од резиденцијалните објекти и од начините на грејење. Само вашето име и презиме. Јас сум професор доктор Дејан Мираковски од Факултетот за природни и технички науки во Штип и раководител на еден одел у лабораторијата што се бави со оваа работа. Тоа е лабораторијата, теренска лабораторија за животна и работна средина и електронска микроскопија.